Здружението за граѓански активизам Форум 16 од Битола денеска беше домаќин на локална дискусија на тема „Информирани и вклучени млади“. Дискусијата е дел од активностите на проектот „Младинско информирање како основа за младинско учество“, кој го спроведува Коалицијата на младински организации „Сега“, со поддршка од Национална агенција за европски образовни програми и мобилност во рамките на програмата Еразмус Плюс. А целта на овој проект е да се подобри младинското информирање и на тој начин да се зголеми младинското учество на локално и национално ниво. Очекуваме да учествуваат млади лица, вработени, невработени, средношколци, студенти и така натаму, како и донесувачи на одлуки, сѐ со цел да се запознаат за тоа што е младинско информирање, колку младинското информирање е битно за младинското учество и каква е ситуацијата конкретно во нашата земја и пред сѐ во нашата заедница, односно во нашата општина Битола. Што може донесувачите на одлуки да направат во иднина за да овозможат младите да ги имаат потребните информации кои што ќе им овозможат донесување на одлуки кои што се однесуваат исклучиво на младите луѓе, меѓутоа и за прашања кои што се глобални за сите, како на пример животната средина. Во дискусијата беа вклучени средношколци, студенти, невработени млади и млади кои се вклучени во невладините организации и граѓански организации, како и донесувачи на одлуки на локално ниво. Потреба за дискусија и дебата секогаш има, вели Чавдаровска, а интересот на младите да бидат дел од истите е голем. Многу е битно информацијата да соодветствува токму на потребите на младите. Информации може да има, тие може да се интересни за нас, за некој друг, меѓутоа дали се навистина интересни и корисни и потребни за младите луѓе, токму тоа и ќе го дискутираме денес. Заради тоа што мора да излеземе во пресрет на потребите на младите, а тие потреби со текот на годините и со текот на времето, од генерација до генерација, се менуваат и младинските организации, здруженијата на граѓани, па и донесувачите на одлуки мора да ги следат тие промени. Во првата фаза на овој проект беше организирана национална работилница „Информирани и вклучени млади“, со носители на одлуки на национално ниво. Во наредниот период следуваат локални дискусии во 10 општини, на кои ќе се прибираат мислењата на младите луѓе и претставниците на локалните институции во однос на чекорите кон подобрување на младинското информирање.